Најсовремена противпожарна опрема во вредност од близу 50.000 евра и околу 10.000 евра за обука доби денеска територијалната противпожарна единица од Прилеп, како дел од проектот на Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион во соработка со локалната самоуправа и владата. Значи, добивме опрема за спасување на лица паднати во провалии, односно алпинистичка опрема, доста вредна опрема и опрема за сечење и раздвојување, токму искористена за показната вежба на денешниот ден. Овој проект е најголем доказ за регионалната соработка и регионалната комуникација на општините во Пелагонискиот плански регион, бидејќи со набавката на оваа опрема, противпожарната единица во Прилеп ќе може многу ефикасно, впрочем како и досега, да ги покрива и териториите на општините Кривогаштани и Долнени. Во наредниот период планираме да ги изголемиме активностите и да им помогнеме и да ги иницираме кај општините да аплицираат на проекти кои што се од предпристапните фондови од ИПА компонент за прекогранична соработка, кои што имаме веќе со скоро сите соседни држави, освен Србија, и се надеваме дека општините ќе го прифатат тоа, ќе прават нови проекти, нови иницијативи и ќе ги искористиме сите тие средства кои што ги доделуваат од предпристапните фондови. Ние аплициравме пред една година еден проект со кој што сакавме да зголемиме техничката опрема на противпожарната единица и го добивме тој проект. Покрај ова, Прилепската територијална противпожарна единица, која е надлежна и за соседните општини Кривогаштани и Долнени, доби и две современи противпожарни возила во вредност од близу 300.000 евра. Примопредавањето на опремата беше проследено и со показна вежба во центарот на Прилеп.